2020 година беше исклучително турбулентна година и на некој начин не потсети на најбитните работи во животот, здравјето и фамилијата. Од личен аспект, најголем предизвик ми беше социјалната дистанца со сите нејзини недостатоци, меѓу кои минималниот физички контакт, што е особено битно во нашата работа. Од професионален аспект, 2020 беше поприлично динамична, со сите неизвестности и целиот тој ризик што го донесе ковид кризата, со кој што ние успешно се справивме. Во првата половина од 2021 година не очекувам да има некои драматични промени, но затоа се надевам дека во втората половина конечно ќе го ставиме вирусот под контрола и ќе почнеме да го враќаме животот во нормална. Ние во Инвест Брокер 2020 година ја искористивме, меѓу другото, и за подготовка за тргување со хартии од вредност во странство и планираме таа услуга да почнеме да ја нудиме на нашите клиенти во почетокот на 2021, со што ќе имаат пристап до најголемите светски пазари на капитал. Со тоа ќе можат квалитетно да го диверзификуваат своето портфолио во различни класи на средства, различни валути и различни сектори. Имајте мирни и спокојни празници, среќна Нова година ви посакува тимот на Инвест Брокер. Чувајте се и останете здрави.